Ангела Атанасова, трета година, филолошки факултет. Дълги години пред портите на Европската Уния. Сурово, но вистинито. Македония е земя, коя денес е кревка и слаба. И не е слободна от причина, що слободата е повързана со вистината, а во Македония е забрането да се зборува за вистината. Но сега овде ќе си дозволам и ќе зборувам за она болна вистина за Македонија. Упс, Северна Македонија. Државичка чиј обстанок е доведен во прашање. И немојте да мислите дека држам страна на една од политичките партии. Не, не сум јас компетентна да зборувам за политика, но имам право да зборувам за желбата за подобра држава, а со тоа и подобра иднина. Како што на секое мало дете му е потребна подршка и заштита од родителите, така и на Македонија и е потребна Европската Унија. Но да се биде дел од таа заедница, значи воведување на целосно нов систем на управување, нови реформи, нови правила на функционирање. Останатите држави со текот на годините успеале да влезат во игра со големите играчи, да се прилагодат на сите барања на големите сили, при тоа заштитувајќи ги своите институции, своите закони, своите устави. Додека пак Македонија, стремејќи се да застане рамо до рамо со европските земји, не само што не ги заштитува, туку ги уништува истите, геноцидно, беше принудена да го даде своето име, својот идентитет и интегритет. Да се повикам на Цицерон, најголемиот говорник на сите времиња. Една нација може да ги преживее сите своји будали, па дури и амбициозните, но не може да го преживее предаството однатре. Умре македонството, умре Македонија. И уште годно не убедуваат дека тоа е договор што ги штитил интересите на Македонија. Но дали на спроведениот референдум македонскиот народ изрази согласност за промената на името? Но тоа не е битно, нели? Кои сме ние? Сократ еднаш рекол. Што е закон без вистина и што е човек без Господ? Ваков договор може да подпишат само луѓе безбожници. Не продадоа. Но нека. Тие нека живеат подобри од лордовите во Велика Британија, а ние ќе се справуваме со нашите урнати идеали. Тоа е. Народот ќе плати, народот ќе пати. И уште се зборува за се помасовното исцелување на младите. А како би останале кога веќе и овде сме туги? Ни земавте се, се што е наше. Корените ни ги избришавте. За каде сме? Кај отидовме Македонио? Земјо, славна по Александар Македонски, осветена од апостол Павле, облагородена од светите браќа Кирил и Методи, обесмртена од Марко Крале, обединета од цар Самуил. Земјо, облејана со крвта на илинденците, комитите и војводите, втемелена со Илинден и Крушевската република, ослободена од партизаните, пресоздадена од Асном, потврдена 1991 година и предадена 2019 година од суровите желби на водечките лидери. Реприза на македонските трагедии. Толкава историја, а никаква поука. И за крај, да се повикам, да ги споменам и да ги величам делата создадени на ова парче почва. На зборовите на безвременски од Горан Стефановски. Слава му. И се прди на Европа за вас. Воздивнувате по Германија таткото што ги изгубил нозите да направи куќа, епомија која не знае 2 и 2. И им пречи на европијаните да прават кариера. Не знаете да се чувате. Живеете на вересија. Ке загинете по некој дупки. Ке ви изадат пајажини. Името ке ви се затре. Коренот ке ви се запусти. Трага нема да остане од вас. Солзи немам да ве исплачам. Колку сте за тажење. Благодарам.